Што за вас представува патриотизмот, а што национализмот? Која е разликата меѓу нив? Национализмот е едно себично чувство на одредена група на луѓе во една заедница или во една држава, кој што инсистира дека конкретно таа група на луѓе се најдобрите во тоа едно општество, додека останатите се помалку битни или помалку добри. Македонија, државата во која што ние живееме, е земја која што има повеќе етникуми и национализмот како таков е недозволив, затоа што ги враќа сите тие луѓе во минатото и не гледа прогресивно и не дава никакви можности за просперитет. Односно, Македонија како таква и сите етникуми кои што живеат во Македонија не смеат да се затвораат во своите кругови, туку напротив треба граѓанството да биде излез од тие националистички кругови, бидејќи самите националистички кругови или самиот национализам како таков секогаш е предмет на манипулација од страна на одредени политичари или политички идеологии, идеи и слично, кои што многу лесно преку национализмот доведува до дестабилизација на ово општество. Додека патриотизмот е оно што секој еден граѓанин индивидуално го чувствува кон својата земја и гледа прогресивно како може да ја помогне и да се вложи себе си, својот труд и она што го прави за просперитет на земјата. Како пример би го дал тоа што ние го правевме од Леги, значи ја имав можност да бидам начело на Легиска организација изминатиот период и во него да имаме луѓе од различни етникуми и конфесии и сите заедно да работиме без никакви проблеми меѓу себе и да собереме голем број на волонтери и од Македонија, но и од странство, а со цел да им помогнеме на бегалците, односно оние кои што доваѓа да транзитираат низ Македонија кон Европа. Тука видовме дека сите заеднички, секој со своите посебности и квалитети, може да понуди подобра можност да се справиме со еден проблем. Така и во секој едно општество. Тоа што сме различни не значи дека треба да се групираме или да се сепарираме, туку напротив, секој од нас да ги даде своите различни квалитети за да можеме да одиме понатаму и да помогнеме на земјата да се справи со било каков проблем, како што беше случајот со бегалската криза. Ако тоа не е еден вид на патриотски чин, што би било? Бидејќи нашата земја немаше можност да се справи со толков бегалски бран и толков голем број на луѓе. Ги спомнавте политичарите и нивните манипулации. Кои механизми ти користат за националистичка пропаганда и всадување на такви мисли на омраза кај луѓето? Значи, ние сме сведоци во историјата на нова земја, значи по новата историја, значи од самостојањето овие 27 години, дека често пати, кога немале можност да излезат од некои политички кризи или за да ги заскрие своите криминали, често пати политичарите го користеле национализмот за да предизвикаат дестабилизација на земјата, луѓето да предизвикаат преку тоа омраза, страв, говор на омраза, дури и дела од омраза, со цел да ги прикријат тие своји работи кои што ги правиле во ночите на јавноста, а од друга страна страдаат граѓаните, од друга страна страда самата држава и тоа не води никаков просперитет. Мое мислење е дека Македонија како држава треба да се сврти кон тоа дека сите граѓани треба да бидат еднакви и дека граѓанството е на прво место, а не етничката или религиозната припадност и тоа што ние како индивидуи можеме да го понудиме за ово општество. Само на тој начин може да се излезе и да се спротистави од тие рамки на национализмот, затоа што како таков секогаш со себе носи одредени негативни последици, а воопшто ништо позитивно за едно општество. Значи, луѓето треба да се ослободат, луѓето треба да се образуваат, луѓето треба да читаат. Ние го имаме во овој момент, значи, еден голем предизвик
пред нашата држава, тоа е референдумот за името и за влегувањето во НАТО и кон Европската унија. Европа не е земја каде што се која што почива на национализам. Последното почивање на национализмот во Европа доведе до Втората светска војна. Од тогаш тие лекции се научени и такво нешто не е потребно. Македонија доколку сака да се приклучи, нашите граѓани кои што прошетале знаат, а кои што не прошетале, ги повикувам, нека излезат малку вон границите на нашата земја, нека прошетаат Европа, нека видат како се живее таму и како луѓето не ги интересира на кој етникум припаѓа, на која раса припаѓа и слично. Туку едноставно индивидуалните вредности на секоја личност се вреднуваат. Само така Македонија може, значи, луѓето, граѓаните од Република Македонија да одлучат исправно на овој референдум и да бидат вклучени во едно такво една таква заедница, едно такво семејство, бидејќи ние географски припаѓаме во Европа, но треба и политички да припаѓаме. А како што знаеме, тоа било која реформа не може да се проведе само со носење на закони, ние мора да се смениме самите себе си однатре, секој од нас индивидуално да почне со тоа развивање доколку не започнал и да почне да го гледа светот од таа европска перспектива, а гледајќи ја и нашата земја и градејќи ја на тој начин.